Врз основа на Правилникот за утврдување на постапка на користење на средства од буџетот на Општина Куманово за 2022 година, наменети за финансирање на програмата за културни манифестации на Општина Куманово, во делот на културни манифестации кои ќе се организираат и реализираат по пат на јавен оглас, донесен од страна на градоначалникот на Општина Куманово, а во врска со програмата на културните манифестации на Општина Куманово за тековната 2022 година, донесена од страна на Советот на Општина Куманово, која за прв пат ја објавуваме на јавен повик за одржување на културни манифестации. Во овој повик ќе бидат опфатени културни манифестации од точката 7 од програмата на културни манифестации на Општина Куманово за тековната 2022 година, како и други културни содржини и настани. Како поднесители на барањата може да се јават јавни установи, здруженија, фондации и други правни лица кои имаат правна дејност и регистрирана дејност во областа на културата, а кои ги исполнуваат следните критериуми. И тоа, да се регистрирани како јавна установа, здруженија на граѓани, фондација и други правни лица кои имаат регистрирана дејност од областа на културата, согласно законот, и истите да бидат во седиште на Општина Куманово како матична општина. Да имаат успешно реализирано најмалку две културни манифестации од областа на културата. Да придонесуваат за збогатување на културниот живот во Општина Куманово, да придонесуваат за зачувување и афирмирање на материјалната и духовното наследство на Општина Куманово, да поттикнуваат и афирмираат локално творештво на нашите локални уметници, да се грижат за унапредување на соживотот меѓу етничките заедници, да се обезбеди континуитет на традиционалните, културните, уметнички манифестации кои се од јавен карактер. Јавниот повик, како и информациите на потребната документација, ќе бидат објавени на kumanovo.gov, на официјалниот сајт на Општина Куманово. Рокот на доставување на истите ќе биде во рок од 7 дена, почнувајќи од денес, 10 февруар 2022 година. Барањата ќе бидат разгледувани од комисија формирана од градоначалникот Максим Димитриевски, а одлуката за распределување на истите средства ќе ја донесе Советот на Општина Куманово по предлог на градоначалникот. Резултатите од јавниот повик ќе бидат објавени на официјалната веб страна и ќе бидат транспарентни. Согласно тоа, нашата општина претставува мултиетнички град кој го красат култури и традиции на различни етнички заедници. Затоа сакам во името на градоначалникот на Општина Куманово Максим Димитриевски и Советот на Општина Куманово да ги повикам сите локални уметници, културни работници и здруженија кои работат на територијата на нашиот град и исто така кои бележат успеси во општествената сфера во која се занимаваат, да се јават на повикот за одржување на културни манифестации во Куманово. Целта на овој повик е да продолжиме во насока на презентирање на различните култури и традиции во нашиот град, кои претставуваат наше обележје и вековно успешно опстојување. Да се потрудиме сите заедно, како жители на Општина Куманово и како луѓе кои си го сакаат својот град и сакаат негој правилен развој, да продолжиме да го негуваме сето она што со труд го создадовме, презентирајќи го нашето културно наследство. Од овде сакам уште еднаш да поттикнам локалните уметници кои неуморно работат и творат, да конкурираат на јавниот конкурс со цел презентирање на своето творештво. Културните манифестации во Општина Куманово се добро познати на пошироката јавност, од причини што веќе станаа традиционални и со тоа ги сочувавме нашето културно богатство на Општина Куманово. Да продолжиме заеднички да го градиме соживотот во нашиот град, сочувајќи ги културните обележја на сите етнички заедници во Општина Куманово. Ви благодарам и доколку имате некои прашања, ви стоиме на располагање. Знае колку културни манифестации ќе бидат поддржани, значи во бројка, дали имате одредена бројка колку културни манифестации и колкав е буџетот за оваа културна програма? Така, како што кажав, ќе бидат опфатени од точка 7 од програмата на културни манифестации, таму се таксативно наведени 20 и неколку. Вкупниот буџет е 7 милиони денари и во него исто така може да аплицираат здруженија, фондации, правни лица кои не се во програмата, а кои ќе заземат свое место после одлуката на комисијата, се разбира, и Советот на општина Куманово.